Во изминатите 12 години во Прилеп изградивме четири спортски сали, балон сали, повеќенаменски игралишта, стадиони со вештачка трева, тениски игралишта, вештачка карпа за болдеринг, леталишта за параглајдинг, маунтинбајк патека, скејт парк, мотокрос патека, ги реконструиравме постоечките училишни сали и игралишта и набавивме нови спортски реквизити. И Прилеп го направивме центар на Балканот за екстремни спортови, за европски и светски натпревари. Но имаме уште работа. Имаме уште проекти за реализација кои се реална потреба на нашите сограѓани. Проекти кои се предлози на нашите сограѓани. Во наредните 4 години ќе работиме на завршување на комплетната реконструкција и санација на градскиот стадион, целосно ќе се реконструираат трибините, ќе се постават нови столчина, ќе се покрија јужната и северна трибина, ќе се изградат нови трибини западна и источна, ќе се реконструираат просторите за официјални лица, комплетно ќе се уреди спортскиот терен и ќе се постави целосно ново осветлување. Со ова градот ќе добие спортски комплекс достоен на својата фудбалска историја, која ќе биде и изграден согласно високите критериуми на УЕФА и на кој ќе се играат вечерни официјални меѓународни натпревари. Ќе продолжиме да ги поддржуваме најголемите спортски клубови, тоа е ФК Победа и ракометниот клуб Прилеп. Клубовите кои се гордост на сите прилепчани, клубови на кои им го вративме сејајот на прволигаши, благодарение на добрата соработка и со бизнис секторот во градот. Поранешниот фудбалски терен Металец ќе прерасне во модерен тренинг камп на фудбалскиот клуб Победа. Довршување на започнатите изградба на нови фудбалски игралишта во населените места Алинци, Канатларци, Големо Коњари, Мажучиште, Селце и Галичани. Поставување на подлога со вештачка трева на фудбалските игралишта во училиштата Рампо Левката, Гоце Делчев, Гимназијата Мирче Ацев и во студентскиот дом Орде Чопела. Инфраструктурно и содржинско комплетирање на спортската арена Лагово со маунтинбајк патека, пејнтбол, картинг и други содржини. Ќе изградиме нов спортски комплекс на локацијата близу основното училиште Рампо Левката, каде ќе може да се игра кошарка, фудбал, ракомет и одбојка. Ќе изградиме повеќе наменски игралишта во населените места Канатларци и Големо Коњари. Ќе се изградат исто така и две нови тениски игралишта во град Прилеп, и тоа во основните училишта Рампо Левката и во средното индустриско училиште Ристе Ристески Ричко. Ќе се изградат исто така и трим патеки по коритото на градската река и изградба на велосипедски патеки низ градот. Ќе поставиме маси за пинг-понг на повеќе локации во градот. Изградба на пет нови баскет игралишта на пет различни локации во град Прилеп, и тоа во Точила, во Џогдере кај зградите, типската населба кај стадионот со вештачка трева, Поткули, Бончејца помеѓу зградите и во други населби. Во соработка со Федерацијата за училишен спорт ќе продолжиме со поддршка на училишните спортски лиги. Продолжуваме со поддршка на спортските клубови и спортската академија. Поддршка како и досега на сите спортски иницијативи во градот. Затоа на 15 октомври ќе заокружиме број 13 за младите, за спортот, за Прилеп и за Република Македонија.